Република Романија ќе го преземе претседателството со Европската Унија од јануари 2019 година и ќе претседава со Европската Унија во клучните месеци за Република Македонија. Тоа се месеците кога треба да ги завршиме внатрешните реформи и да го заокружиме договорот со нашиот јужен сосед Република Грција. На реформите во правосудството активно работиме, а очекувам и успешен референдум и уште една зрела, мудра, прогресивна одлука на големото мнозинство на нашите граѓани, која што ќе го потврди патот за нашето членство во НАТО и во Европската Унија. Ве повикувам како пријатели да продолжите да не поддржувате во нашите надежи и надежите на нашите граѓани на Македонија за живот според стандардот на напредниот свет. За вас, како и за Романија, поканата да Македонија стане земја членка на НАТО е многу значајна, а исто така и европскиот пат кој треба ние да го поддржиме и специјално референдумот што ќе го имате кон крајот на септември, доколку се надевам дека резултатите ќе бидат позитивни, ќе го подобрат европскиот пат на Република Македонија. Знаеме дека следниот извештај ќе биде на крајот на јули 2019 за Македонија и се надевам дека ќе имаме консензум како Совет на Европа, така да до крајот на годината, на 2019 година, во рамките на конференцијата која ќе одржите, да почнете со точките за преговори за, нели, за инкадрирање во Европска Унија, така да Република Романија ќе се обиде да ве помогне од технички аспект.